Со натпреверот меѓу Турција и Бугарија во женска конкуренција, во Виница започна Балканското првенство во одбојка на плажа за млади до 22 години. Значи, Балканскиот шампионат до 22 години за мажи и жени се вика Виница 2015, е посетен од претставници на девет земји со вкупно учество на 10 екипи во женска конкуренција и 14 екипи во машка конкуренција. Ако по утрото денот се познава, тогаш деновиве што следат во Виница ќе бидат вистински одбојкарски празник. Значи, вкупно ќе се одиграат 16 натпревари. Логистиката која што како организација добиваме од локалната самоуправа на Виница и посебно од градоначалникот е на високо ниво, како што можете да видите и посетеноста од страна на граѓаните на Виница и на источниот регион е задоволителна. Се надевам дека и во наредните денови ќе имаме вакви убави натпревари како што можевме да видиме денес. За годинешново Балканско првенство, пето по ред, Виница се подготвуваше цела година. Напорни тренинзи имаа и учесниците, а имаат и свои очекувања и впечатоци. Ја сум по први пут у Македонија, такође по први пут у Виници. Прв пат сум во Македонија. Очекувам екипите да дадат сѐ од себе. Тимови дају све од себе. Би биле презадоволни ако се вратиме со медал. Се вратили са медаљом, али у принципу наш цилј е увек да дајемо све од себе на терен. Очекујем да ови момци и девојки покажу велики ниво. Очекувам момците и девојките да покажат квалитетна игра. Одбојката уште повеќе да се популаризира во Македонија и одовде да си заминеме со убави впечатоци. И на квалитетне партије кои сви пруже. Нашите очекувања се Ние се надеваме на победа, но конкуренцијата е голема и тоа ќе биде многу тешко. Другите одбори се многу добри и мисля, че ще се получат добри мачове. Првенството во одбојка во Виница се организира за прв пат, што беше причина за присуство на многу публика. Овај спорт не е развиен многу у градот, али сега со овие натпревари би требало да се заинтересираат повише младите. Убаво ова за градот Виница, бидејќи тоа е една добра афирмација на овој град. Ова е прва манифестација од ваков тип што се случува во Виница и е добро за градот. Виница покажа одлични организациски способности и пред младите од Балканот се покажа во најдобро светло. Но освен спортска, овој натпревар ќе и донесе и поширока промоција. Се разбира дека ова е една промоција на спортот, пред сѐ на одбојката во нашиот град. Би сакале нашите млади луѓе да се занимаваат повеќе со спорт, поради тоа и ги организираме овие настани. Инаку натпревари во одбојка на плажа во Виница ќе има денес и утре, а финалниот натпревар ќе се одигра во недела во 19:30 часот.